manganese would just get dissolved. Кенет Нилсон е стручняк по микробиология и биохемия, но най-веке познат како... Ми нарекуваат татко на шиванилата. Необична бактерија која што ја шокираше научната јавност. Нилсон ја откри пред 25 години во езеро. Како и другите организми, користи воздух за дишење, но како што се гледа на оваа видео, дише и на парче карпа, манган оксид. Металот полека исчезнува за неколку часа. Сите живи организми, па и човекот, создаваат енергија преку така наречениот трансфер на електрони, што подразбира земање на електрони од храната. Кога вдишуваме кислород, му ги даваме електроните и таа волтажа ни овозможува да создаваме енергија. Процесот обично се одвива внатрешно, како на фотографијата на десно. Но кај шеванелата и другите организми кои што дишат на минерали, трансферот на електрони се одвива надворешно, надвор од клетката со помош на надворешни наножици, како што се гледа на приказот лево. Кога Нилсон го открил ваквиот концепт за научната јавност, тоа наликуваше на невозможно. Но во меѓувреме микробиолозите открија други организми што дишат на метали и Нилсон коментира дека конечно научната јавност ги прифатила и влегле во учебниците. Врз основа на неговиот труд, друг истражувач само што дошол до ново откритие. Бактерија која што за извор на енергија јаде карпи во океанските седименти и прави трансфер на електрони надвор од мембраната на клетката во клетката. Практично не мора внатрешно да создавате енергија. Овие наоди имаат импликации што досегаат до Вселената, например, каков живот може да постои на планетата како Марс. Нилсон вели дека еден од неговите бивши студенти сега работи на инструмент што како дел од роботското возило ќе фрли нов поглед на црвената планета за време на мисијата планирана за 2020-та. Ако откриеме јасен флуоресцентен сигнал од карпа на Марс во кој што ќе дупчиме, ќе знаеме дека ќе треба детално да го проучиме тој примерок. Во меѓувреме, научниците дупчат во подолните слоеви на земјината кора, на неколку километри длабочина, за да видат дали таму има форми на живот што битисуваат поинаку отколку поголемиот дел од животот на површината.